Под поимот логичка грешка се подразбира резултатот на прекршување на правилата на логиката во процесот на расудувањето. Од времето на Аристотел, логичките грешки се поделени на паралогизми и софизми. Логичките грешки паралогизми се ненамерни, несвесни логички грешки што ги правиме кога настојуваме да расудуваме правилно. Софизмите се намерни логични грешки кои ги правиме со цел да го збуниме опонентот, да го измамиме или да го доведеме во противречност. Настанувањето на софизмите се должи на непочитување на логичките принципи или неправилна употреба на зборовите. Дали грешката е свесна или несвесна, софизам или паралогизам, значено е за правникот и етичарот. А за логичарот, важно е само да се открие дали постои било каква повреда на правилата на логиката. Логичките грешки во аргументирањето се поделени на грешки во однос на тезата, грешки во однос на аргументите, грешки во однос на демонстрацијата. Логичките грешки во однос на тезата се должат на делумно менување на тезата или во целосна замена на тезата со некоја друга теза. Логичките грешки во однос на аргументите произлегуваат од тоа што аргументите не се вистинити искази или нивната вистинитост зависи од вистинитоста на тезата или пак тие не се доволни разлози за оправдување на тезата. Логичките грешки во однос на демонстрацијата произлегуваат од нарушувањето на правилата на логичкото следство. Логичката грешка, каде тезата се докажува со аргумент чија вистинитост зависи од вистинитоста на тезата, така наречен маѓепсан круг на докажување, се нарекува петитио принципии. Аргументум ад мисерикордијам представува аргумент на сожалување. Се изнудува прифаќање на тезата со тоа што се предизвикува сожалување кај опонентот.